Добро вечер, Битола. Добро вечер, Јужен фронт. Не издржа срце аболицирано. Не издржа, иако толку многу се трудеше. Ова е уште една наша победа. Победа за Македонија, победа за демократија, слобода, правда, солидарност и еднаквост. Ниту на овој, после оваа одлука на Иванов, ниту на вашиот двојче, ниту на сите други, ни Дейвид Коперфилд више не може да им помогне. Ќе одговараат за сите криминали, за сите кражби. Ќе одговараат за сите злосторства кои ги направија на сопствениот народ. Власт која наместо да работи во интерес на граѓаните, работеше во интерес на џебовите на мала група криминалци, корумпирани политичари. Е па, готово е. Готово е со оваа власт, готово е со вакво начин на владеење. Тие што учеле историја, а и оние постарите, знаат дека на 6 јуни 1944 светските сили, САД, Британија и другите антифашистички држави тргнаа во конечно расчистување со фашизмот во Европа. Денеска, 6 јуни, во Македонија е подеднакво ден Д во расчистување и поразување на фашизмот во Македонија. Цели два месеци низ цела држава, од Скопје преку Битола, Прилеп, Тетово и сите други градови, преку 20, протестираме и бараме правда, еднаквост и демократија. Денеска, 6 јуни 2016, повлекуваме црвена линија и велиме: доста е! Крајот, драги пријатели, им се гледа. Ќе одговараат за секој направен криминал. Кој ќе заврши во Шутка, кој во Бардовци, зависи за што заслужил. Има воденица кај нас. И парите ќе ги вратат назад. До денар. Драги пријатели, зборот е збор. Рековме дека парламентот може да се свика, иако тие отидоа на еднострана одлука и ја погазија сопствената одлука. Погазија сите можни одлуки до сега, што ги носеа еднострано. И оваа последната одлука, донесена на 12 април и заради која протестиравме цели два месеца, повторно ја вратија таму кај што беше. Тоа докажува дека сите одлуки кои ги носеше и Уставниот суд и човекот кој изиграва претседател на држава се одлуки од едно место и од еден човек. Тоа се одлуки на Никола Груевски. Е, па готово е, Никола. Нема повеќе. Сосема на крај. За мене, а верувам и за сите вас, оваа пролет е најубавата пролет во последните 10 години. пролет во сите бои, со сите бои, пролет шарена, затоа што сите ние сме различни. Различни сме по вера, по нација, по политичко убедување, по пол, но по едно сме исто. Во борбата за правда, слобода и демократија, тука сме сите исти. Оваа битка е наша битка. И таа ќе ја добиеме. И ја добиваме. Благодарам.